Добар ден, почитувани, започува уште едно издание на магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. За многу родители денот на раѓањето на нивното бебе е еден од најсрекните моменти во животот. Но за илјадници мајки и татковци чие бебе ќе дојде на свет пред терминот, може да следува еден од најтешките животни периоди, исполнет со исчекувања, стравувања и солзи. За предвременото породување, за предвремено родените бебиња и грижата за нив, денес ќе зборуваме со доктор Денис Алкалили, специјалист по педиатрија од оделот за интензивна нега при клиниката за гинекологија и акушерство, конкретно одел за интензивна нега за педиатрија, односно неонатологија, воедно председател на Сдруженијето за грижа на мајки и трудници, Лулка. Добре ни дојдовте во студиото на Телма. Благодарам. Добро е најдов. Во народот се вели бременоста трае 9 месеци, но стручните лица велат 41 недела. Да, околу 40 недели. Е сега, доколку бебето се роди порано, пред која недела тоа треба да се случи за да се смета дека е предтермински, односно предвремено родено? Секое порадување што е пред 37-та недела, гестациска недела, е се смета за предвремено порадување. Меѓутоа, сега, посебно во изминативе 10-ти години до 15 години, многу е важно и од прематурните во која група или во која класа практично спаѓа предвреме роденото бебе, односно предвременото порадување, во однос на гестациската недела, односно колку е порано родено и во однос на тежината. Затоа што тие се всушност, да речеме, двата многу важни параметри по кои што се класифицираат и предвремените предвреме родените бебиња. Например, постојат доцно прематурни, односно оние што се негде од 34-та до 36-та недела, кои што се неидентични како терминските, меѓутоа се релативно постабилни, подобри и бараат најчесто помал степен на лекување или помалку интервенции, и тие такви за среќа се и најмногу. Меѓутоа, како што се намалува неделата и тежината, така се помалку тие бебиња што се раѓаат или многу порано и помали, меѓутоа па од друга страна па се повеќе захтевни во однос на интервенции, лекување, следење понатаму и поддршката нормално што ја бараат семејствата. Колку често се случуваат предвремено родените породувања? Се случуваат предвремените породувања? Предвремените породувања се случуваат, значи, во зависност од географското подрачје, значи во зависност од државата и од регионот во светот, значи се смета дека негде од 5 до 18%. Значи, да речеме, во Европа се пониски, посебно во скандинавските држави, а во југоисточна Азија, во Африка и во Јужна Америка се, да речеме, и повеќе, околу 15 и повеќе проценти од сите раѓања се предвремено родени. Не се тоа мали проценти. Познати ли се причините зошто тоа се случува? Бидејќи во текот на пандемијата, кога беа оние изолации, домашни изолации, се намали бројот на предвремено родени бебиња. Па, кога да, беа карантините? Да, во време на карантинот имаше и има, значи, документирано веќе и со студии, нели, прикажано дека во некои држави се намалил бројот на предвремените породувања. Меѓутоа, тоа е краткотраен ефект во текот на карантините, инаку генерално се смета дека има еден тренд на благ пораст на бројот на предвремени породувања. Тој благ пораст е пред се како резултат на животниот стил и на факторите кои што придонесуваат за да се случи предвременото породување. Еден важен фактор, значи, е возраста на мајката, колку што е возраста на мајката по-напредна, односно на по-возрастни години мајката реши да раѓа, толку има шанса за предвремено породување. Меѓутоа, тука има и еден друг поврзан проблем, интересно е, затоа што повозрастните жени имаат и малку потешкоти во однос на забременувањето, па сега има многу достапни процедури за инвитро, нели, за инвитро фертилизација и тие што се за подпомогнато оплодување процедури. Е, сега со тие процедури често се случува да се добијат близначка бременост, некогаш и тројка, значи тројна бременост, а со појавата на близначка бременост, веројатноста да се добие предвремено породување и да се добијат помали и порано родени бебиња е значително поголема. Тоа значи дека ако, да речеме, просечната честота на едно бебе кое што е, нели, од единична бременост е околу 7-8% да биде предвремено, за близнаците е негде над 50. Значи над 50% од близнаците се раѓаат пред 37-та гестациска недела, така и тоа е многу битен фактор.
други фактори се исто така и животниот стил, као што кажавме, работата на мајката, значи ако мајката стои, ако е изложена на работа, на физичка работа, посебно во текот на бременоста, стресот игра улога, инфекциите исто така многу играат улога. Така, повеќе фактори се, да, се во прашање. Колку често се случува бебето кога ќе се роди да не биде целосно развиено, дури ако е родено малку пред 37-та недела? Генерално, бебињата кои што се раѓаат пред време, значи, најчесто имаат потешкоти во однос пред се. Значи, најпрво имаат потешкоти во однос на дишењето, заради тоа што нивните били дробови се недоволно созреани. И иницијалната интервенција најчесто се состои во респираторна поддршка. Меѓутоа, исто така, многу е важно, значи, целокупниот организам на бебето да биде поддржан, односно да се тоа постави термостабилизира, тоа значи да се постави во инкубатор, да се обезбеди доволна температура, да се дадат исто така и течности преку инфузија. Значи, тоа се процедури кои што го му овозможуваат на бебето да на некој начин да има добар почеток, квалитетен почеток. Колку по навреме и колку по прецизно и квалитетно се спроведуваат овие процедури, толку поголема шанса има всушност бебето да биде добро, да се стабилизира, значи да има добар тек на лекувањето, на престојот во болница, меѓутоа исто така и долгорочното преживување, кое што сега исто така е многу фокус на науката во денешно време, долгорочното преживување е подобро и самите ефекти од предвременото породување се помали. Значи, помалку има последици од тоа што бебето се родило предвреме во понатамошниот негов живот. Зошто понекогаш мајките кои што ќе се породат предвреме и се хоспитализирани, примат инекција за зреење на билите дробови на бебето? Зреењето или терапијата, всушност со препарати кои што имаат за цел да му помогнат на бебето да созрее, се веќе на широко применувани и докажани дека пред се помагаат во развојот на белите дробови и тие бебиња полесно дишат кога ќе се родат. Тоа не значи дека нема да имаат потреба од интервенција или нема да имаат потреба од некаква респираторна поддршка као механичка вентилација, меѓутоа во секој случај значително постабилни се и на некој начин полесно оди текот ако таа процедура е спроведена уште пред да се породи бебето. Меѓутоа се смета дека тоа така наречено зреење популарно, дека и влијае и на мозокот и на стабилноста на крвните садови во мозокот на бебето, заради тоа што овие бебиња меѓу другото, значи, покрај другите, за жал, нели, слабости кои што ги имаат и потешкоти, имаат и склоност кон крварење во мозокот или интракранијална хеморагија, така наречена. И сите практично со зреењето се смета дека на некој начин се намалува веројатноста да биде тоа, да се појават тие компликации или степенот во кој што ќе се појават е, да речеме, полесен, доколку се прими таков тип на терапија пред да се породи. А до која гестациска недела на мајката и се дава ова инекција за подобрување на билите дробови ке се уште нероденото бебе? Јас не би сакал да коментирам во однос на која недела, тоа се индикации кои што ги поставува акушерот, значи, или перинатолог, значи акушер-перинатолог, и тоа обично се прави во терцијерна установа, нели како што е клиниката за гинекологија, каде што ризичните бременности всушност се следат и се индицира кога, во кој момент треба да се даде тоа зреење и дали би имало бенефит, значи, на кои трудници се дава, на кои, например, не мора или нема ризик се уште од предвремено породување. Докторе, вие како педијатар се среќавате со мајките кои што треба предвремено да се породат? Во моментот пред да влезат во породилна сала, има некаков контакт за да им се објасни што да очекуваат? Да, најчесто да. Значи, доколку подолго време престојува жената, значи, како ризична бременост, ако подолго време престојува, често одиме, ја посетуваме и разговараме за тоа, нели, што би следело доколку дојде до породување, што значи предвременото породување, каде ќе оди бебето и на кој начин ќе му помогнеме ние кога ќе се роди. Некогаш тоа е, да речеме, по интензивен разговор во смисла на повеќе информации се пренесуваат, некогаш ако е итно, тоа може да биде и кратко, меѓутоа генерално настојуваме да направиме иницијален првичен контакт пред да се породи жената.
Меѓутоа тоа, како што кажав, ако е итно, не секогаш е можно, некогаш и кога ќе влеземе во сала, веќе жената е на тој нели оперативен стол и се започнува тој процес на раѓање на царски рез, значи на оперативно породување. Така да, тоа е тоа. Значи, се трудиме колку што може да објасниме и тоа што нема се објасни пред да се породи жената, значи се трудиме да го објасниме после тоа. Значи, што е всушност тоа. И многу често им кажуваме и дека не се единствени, дека тоа всушност се случува и дека не е нешто што им се случило само нив, туку дека реално има и други семејства и други трудници кои што се пораѓаат така и токму затоа и постои нели таков оддел кој што се занимава со овие бебиња и ги лекува. Доктора, што после породувањето? Како го доживува и преживува тоа мајката? Како се чувствува семејството? Ова е многу интересно прашање и сметам дека би требало да се придаде повеќе значење на тоа, значи пред се на нели начинот на комуникација, меѓутоа и на психолошката состојба на семејството, пред се на мајката и на таткото, меѓутоа и на семејството, заради тоа што еден ваков настан како што е предвременото породување навистина многу влијае на целото семејство. Генерално секогаш се очекува нели и сите ние очекуваме бременоста да биде здрава, да трае до 40-та недела, да биде нормална бременост. Никој не размислува за ваков. Никој не размислува и никој не очекува, точно понекогаш се случува да има да речеме некои фактори кои што би ја направиле бременоста ризична или би отприлика би се предпоставувало дека може да дојде до предвремено породување. Во тој случај нели имаме можност и да разговараме со мајка или со родителите за тоа нели што следи. Меѓутоа многу често се случува и надежта е секогаш нели присутна дека ќе може да се одржи бременоста, дека ќе може да биде нели подоцна раѓањето во термин. Така да никој не го посакува тоа и никој не го очекува и на вистина е многу тешко. Значи пред се е тешко на мајката, затоа што сите тие мисли и идеи кои што психолошки нели психолошката конструкција на бременоста која што ја прави жената и која што ние во тек на работата со Лулка многу често сме ја дискутирале и соработуваме со психолози кои што го пренесуваат тој момент, значи таа целата приказна и конструкција која што мајката ја гради, за жал се руши на некој начин и веќе доаѓа една нова ситуација која што е прилично стресна, која што е прилично неизвестна. Морам да кажам дека е неизвестна не само за родителите, туку е неизвестна и за докторите. Баш, како, да, во склоп на работата, стручилица. Значи баш етичкиот аспект е важно да се земе, затоа што голем дел од интервенции кои што се прават во ова неонатална интензивна нега немаат сигурен, да речеме, нема 100% сигурно дека ќе биде позитивен ефект. Да речеме, за разлика од други гранки во медицината, каде што 90% шанса има ако нека интервенција се направи дека пациентот ќе биде добар, во овој случај, тој, да речеме, таа можност ја немаме во секој момент. Дури и кога се прави некоја интервенција, не сме сигурни како ќе биде и дали бебето ќе биде добро и дали ќе преживе и какви последици ќе има. Меѓутоа, едноставно, таква е таа област во која што работиме. И семејството практично и мајката, меѓутоа и таткото, значи, навистина, се во одредена тешка психолошка состојба и навистина бараат и има потреба да се дискутира, да се разговара, да се поддржат на секој можен начин. Треба ли да им се објасни што ги очекува? Доколку бебето е во критична состојба, потребно ли да им ги соопштите чекорите што ги преземате за да знаат каков епилог би можело да има? Според современиот пристап во медицината и според мое мислење, родителите треба да бидат запознаени со се што се случува внатре во одделот за интензивна нега. Меѓу другото, заради тоа што таа е на некој начин борбата е заедничка и целта е иста, значи и тимот кој што работи, меѓутоа и родителите и семејството нели имаме заедничка цел, а тоа е бебето да биде стабилно, да биде добро, нели да се спаси, да нема компликации и сметам дека таа заедничка цел всушност би требало значи да биде прва во комуникацијата со родителите. Сметам дека добро е родителите да знаат и кои се ризиците од тоа што се случило, затоа што, као што кажав, никој не посакува да дојде до предвремено породување, меѓутоа
еве во тој одреден процент, нели што го спомнавме, тоа се случува и е реалност, и токму заради тоа сметам дека родителите треба да бидат информирани и за ризиците, значи за сите можни компликации кои што можат да настанат, и тоа како што се намалува неделата и тежината, така се, да речеме, се зголемува шансата за да ги има некое бебе дел од тие компликации. Мајката што си заминала од болница без бебе, чие што новороденче, предвремено родено бебе останало во болницата, вели дека, велат дека ги убива психички неизвестноста, но и тоа што не секогаш имаат информации што се случува точно со бебето. Сигурно е тоа една страшна ситуација. Лулка организира групи за поддршка на родители со предвремено родено бебе. Што можат во тие групи за поддршка всушност да добијат? Овие групи имаме иницијатива која што е од минатата година, значи скоро цела година се одржуваат овие групи. Идејата на овие групи е всушност да се споделат информации и на некој начин да се ублажи, да речеме, таа состојба на недоволно информации кои што ги имаат родителите, општо, значи во однос на тоа што значи лекувањето, што значат, да речеме, некои од најчестите компликации или диагнози. Значи, на овие средби за поддршка се вклучуваат и родители кои што се веќе, да речеме, на кои што децата им се една година, две годинки, три годинки, седум години има дури некои, кои што предходно се предвреме родени. Нив ги интересира повеќе, нели, фолоапот или следењето или текот на растот и развојот на децата. Еден дел од тие што се вклучуваат се тие што сега моментално имаат бебиња во болница, односно во моментот имаат бебе во болница. Нив па повеќе ги интересира тоа што се случува, значи внатре, каков е принципот на лекување, принципот на процедурите, што се ризиците додека бебето се лекува. Генерално на тие средби не се разговара конкретно за одредени пациенти или за одредени родители, туку се покриваат најчестите теми кои што може да ги интересираат. Да речеме, што е механичка вентилација или што е парентерална исхрана, таа што е, нели, исхрана преку вена, бидејќи овие бебиња кои се мали не можат да пијат веднаш и дел од хранливите материи се даваат преку вена. Кои се компликациите, што може да се очекува. Значи, и еден дел од тие се и ризични бременности, значи дел од тие што посетуваат се и трудници на кои што им е предочено дека може да дојде, дека може да дојде до предвремено породување. Така да, всушност, на тие средби се пред се одговараат прашања на родителите, нешто што слушнале или што виделе, или што виделе на интернет, сакаат да го разјаснат. Многу е интересно дека меѓусебната поддршка која што си ја даваат, тие кои што веќе нели имаат поголеми дечиња, и тие што сега се во болница, тоа е, мислам, драгоцено и непроценливо, заради тоа што, всушност, добиваат впечаток дека не се сами и се чувствуваат многу по-добро и по, на некој начин, малку смирено. Докторе, на кој начин оние што се заинтересирани може да се вклучат во овие групи за поддршка на предвремено родени бебиња, односно родители кои што имаат предвремено родено бебе? Да, официјално се викаат средби за поддршка на семејствата со предвреме родено бебе или дете, нели, заради тоа што сакаме да ги вклучиме и тие што имаат деца, бидејќи таа е поширока група и поширока тема. Тие се бесплатни, се одржуваат онлайн на Zoom. Почнавме со два пати месечно, сега моментално динамиката е еднаш месечно. Се тотално отворени, значи не мислам, бесплатни се, отворени се, и било кој прашања кои што ги имаат може да ги постават. Без разлика дали се однесува на нивната психолошка состојба или се однесува на нешто поврзано со нивното бебе или дете. Меѓутоа, многу значат овие средби за поддршка и ние се трудиме да ги одржиме, и обично околу 15-тина до 20 родители се вклучуваат на сите средби. Доктор, тука ќе пуштиме еден блок реклами. Почитувани, ќе направиме една кратка пауза, а веднаш потоа продолжуваме со денешниот разговор. Останете на Телма, ќе добиете уште низа корисни информации поврзани со предвремено родените бебиња и грижата и негата за нив. Продолжува магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Зборуваме за грижата и негата на предвремено родените бебиња со доктор Денис Алхалилис,
специјалист по педијатрија, кој што е дел од оделот за интензивна неонатолошка нега при Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство и поедно председател на Сдруженијето Вулка, кое што е задолжено за грижа на трудници и мајки. Докторе, оние бебиња што се родени пред термин, често имаат проблем со регулирање на телесната температура. Лекарите велат дека паѓаат повремено во хипотермија. И па, зошто тоа се случува? Една значајна разлика меѓу прематурните и терминските бебиња кои што се родени во термин е во еден слој на специфично масно ткиво кое што се наоѓа под кожата на терминските бебиња и кој што ги прави да изгледаат така како што изгледаат, нели, сладки, симпатични, топчалести на некој начин. Меѓутоа, прематурните бебиња и овој слој на масно ткиво всушност најмногу се создава во последниот триместар, значи во последните три месеци всушност бебето добива таква заштита на некој начин. Терминското бебе е генерално отпорно на хипотермија, односно може во нормални услови на нормална собна температура може да одржува добра телесна температура, пред се затоа што со тој слој на масно ткиво всушност се согоруваат тие масти кои што се резерви, се согоруваат и тие ослободуваат топлина која што му служи на бебето за да ја одржи својата телесна температура. За разлика од тоа, прематурните бебиња кои што се, нели, родени пред време и кои што тој трет триместар, трето тромесечие од бременоста во кое што би требало да го создадат тоа масно ткиво кое што би требало да ги штити од хипотермија, всушност го немаат и тие се и вака, значи, која ќе ги погледнеме, значи, се послаби со потенки рачиња и ноѓиња, значи, со тенки екстремитети, генерално, значи, се и помали, меѓутоа и на некој начин физички различно изгледаат од терминските бебиња. Терморегулацијата кај прематурните бебиња, значи, зависи од тоа на кој начин од надвор се одржува температурата и со цел да не се, да не дојде до хипотермија, веднаш после раѓањето бебето, прематурно бебе, значи, се поставува на едно така наречено пред се вормер или ресусцитатор, тоа е една маса со грејач на која што иницијално, нели, се спроведува таа првичен преглед или првична интервенција, меѓутоа после се ставаат во инкубатор. Е, сега хипотермијата последниве години, значи, е на некој начин нејзиното значење и во болниците е многу важно, меѓутоа особено е важно таму каде што нема доволно инкубатори, каде што бебињата мора да се одржат топли во болницата, ако нема услови да нема доволно инкубатори. За среќа во нашите болници има инкубатори и главниот проблем со хипотермијата настанува од кога ќе си одат дома, значи од кога ќе се испишат. Затоа што бебињата тој слој на масно ткиво се уште го нема. Да. И па како родителите да препознаат дали нивното дете има проблем со регулацијата на температурата, дали е падната, треба да мерат постојано, значи, температура? Генерално се смета дека процесот на нега контакт кожа на кожа или кенгурирање, кое што се попопуларно станува и кај нас, инаку во другите држави се практикува. Значи, тоа е всушност кога мајката со својата телесна топлина на некој начин го грее бебето како инкубатор. Па бебето се поставува на градите? Да, бебето се поставува на градите на мајката, свртено према нејзините гради, така? Со главата малку настрана, во позиција на жаба, така наречена, позиција на жаба, со рацете настрана и нозете подраширени, малку свиткани. И во таа позиција треба да биде покриено, добре, треба да има капче и чорапчиња и пелена, нормално, за да не се испрља во текот на процесот на кенгурирање. И на тој начин, всушност, заштитено, бидејќи голем дел од топлината која што има бебето, се губи преку главата, бидејќи главата е голема површина и бебињата многу често се ладат преку главата. Значи, се става капче и чорапчиња и се покрива негдека до ниво на увото, добре, со цел мајката да може да гледа и дел од лицето на бебето, за да биде во тек, нели, дали му е удобно, дали му е убаво. И на тој начин, всушност, со покриено тоа, целосно ја впива топлината на мајката. Регулацијата на температурата се прави, значи, постои сега во денешно време еден уред кој што и ние како организација Лулка се потрудивме и го обезбедивме, значи, веќе го имаме, а тоа е едно малецко термометар како часовник кој што се поставува на рачниот зглоб на бебето и тој всушност термометар ја мери температурата на бебето и дење и ноќе во тек на 30 дена. Тоа е наменето, значи, за откако бебето ќе ја напушти болницата, од која ќе го напушти инкубаторот, токму така, родителите да бидат сигурни
дека бебето има нормална температура за цело време. Е, сега, а кога ќе падне температурата, тогаш треба да има контакт кожа на кожа? Кога ќе падне температурата, тој детектор кој што стои на рачето на бебето и кој што е многу симпатично, малечко, силиконско, како саатче, значи тоа всушност е детектор и континуирано следи температурата. Кога ќе падне температурата, свири, значи дава аларм, на секој 2-3 минути свири и се менува светлото. Значи нормално свети сино од време на време, а ако е падната температурата, свети црвено. Тоа всушност им покажува на родителите дека температурата на бебето, без разлика, како што кажаме, дали е наутро, на вечер, во текот на денот или во текот на ноќта, значи тоа покажува кога температурата на бебето е пониска. Во тој момент, значи, многу е важно родителите да го постават бебето на градите и тоа да го постават или на мајката, на мајчините гради или на таткото. Значи може било кој да го направи. Да, да, многу е важно да биде брат, сестра, сите. Па да, ако има и поголемо братче или сестриче, има многу слики на интернет каде што и братче или сестриче го прави тоа, затоа што тоа многу помага да на некој начин таа фама која што и детето, братот или сестричката ја добива додека бебето е во болница, нели, па што е со моето братче или сестриче, што е со бебето, зошто е толку време во болница, всушност тоа на некој начин се нивелира или се нормализира тој однос и се поврзува и самото дете со бебето. Меѓутоа, многу е интересно дека и таткото и мајката може да го кенгурираат бебето и тоа се сесии, значи кои што ние и како лулка, како што кажа, бидејќи ги обезбедуваме тие мерачи на температура за бебето, промовираме и кенгурирање. На тој начин се промовира и кенгурирањето и тие сесии треба да бидат по еден час. Значи, минимум еден час да биде бебето на градите на мајката и на таткото. Во тој период се нормализира температурата, бебето спие, што многу му помага, значи тој мирен сон додека е на градите на мајката или на таткото, му помага да се развива мозокот, затоа што бебето, прематурното бебе кога спие, најмногу се воспоставуваат нови врски и синапси помеѓу нервните клетки и мозокот расте најмногу во текот на спиењето. Така да всушност на тој начин со детектирање на температурата и се спречува хипотермија и се промовира кенгурирањето, кое што го промовира на некој начин и поврзувањето на мајката со бебето. И што е многу интересно и многу значајно за овие бебиња е тоа што во тек на тој контакт чест кој што се случува додека бебето е на мајчините гради, мајката добива се повеќе и повеќе лактација. Млеко. Значи, мајчиното млеко се стимулира и се создава и дури тече. И во тој случај бебето најпрво, значи, го привлекува мирисот на мајката и тоа е многу интересно и го гледаме веќе во овие изминати неколку месеци од кога работиме со овие нели саатчиња. Интересно е дека бебето најпрво лиже од мајчината града, ја мириса, значи се смирува целосно, а после како што напредува и како што расте, веќе може без проблем да цица. Така да мислам дека е троен бенефитот од тоа всушност и многу е важно да се потенцира значењето за здравјето на бебето и на семејството, а тоа е дека ќе има помалце хипотермија бебето и ќе се промовира кенгурирањето и хранењето со мајчино млеко. Докторе, кенгурирањето во болниците ни светот се применува кај предвремените, предвремено родените бебиња, дури на оделите за интензивна нега. Вела дека тој допир кожа на кожа е волшебен. Сметате ли дека вакво нешто треба да се практикува и кај нас? Да, апсолутно сметам дека треба и се надевам дека во многу брзо време ќе се случи тоа. Една од причините што е малку одложено, меѓу другото е заради ковид пандемијата која што нели ги затвори целосно болниците. Меѓутоа сега веќе започнува, значи, акција за отварање на болниците да може да има посети, посебно на овие предвреме родени бебиња, и се надевам дека наскоро ќе дојдеме и до тој момент на кенгурирање додека бебето лежи во болница. Она што сакаме со организацијата Лулка да го поттикнеме всушност е и да има кенгурирање постепено во болниците да се доведе, меѓутоа и родителите кои што ќе си одат со бебето дома, значи да можат да бидат помирни, да можат да бидат посигурни и да не биде бебето за, да речеме целосно, да не му биде одземен тој момент на кенгурирање. И многу интересно, самите, да речеме, впечатоци или фидбек од кој што го добивме во форма на слики од родители кои што всушност го земаа, значи тој начин на мерење на температура, го ставија тоа саатче на рачето на бебето, утврдија дека неколку пати во денот бебето на вистина добива хипотермија и се намалува температурата. Реакциите се дека
навистина многу подобро бебето и подобро спие и подобро се храни и подобро напредува заради тоа што е стоплено и заради тоа што го има тој контакт кожа на кожа. Додека е бебето на интензивна нега, постои ли некаква опасност од контактот кожа на кожа помеѓу бебето и некој од родителите поради присуството на бактерии? Предпоставам дека тоа е еден од стравовите на родителите. Генерално да, порано се сметало дека родителите навистина може да предизвикаат штета или ете во форма на некоја инфекција која што може да ја донесат од надвор, меѓутоа веќе во денешно време утврдено и со докази и со студии, значи со мерења, дека сите компликации кои што ги имаат прематурните бебиња се помалку ако има кенгурирање. Една од причините е што бебето е изложено на една сапрофитна нормална флора која што ја имаат родителите на себе и која што многу ретко, значи многу ретко може да доведе до некоја инфекција кај бебето. Меѓутоа дури и да доведе до таква инфекција на бебето од страна на родителите, тие се најчесто многу осетливи на антибиотици и бактерии и веднаш се лекуваат. За разлика од болничките бактерии кои што се сите резистентни и кога се добива извеште многу голем број на антибиотици не делуваат на тие бактерии и тоа е така насекаде во светот. Идејата всушност за спојувањето на родителите со бебето додека бебето се лекува, меѓу другото е во тоа. Значи за да се колонизација на нормална сапрофитна флора. Да, меѓу другото значи бебето да биде изложено на нормални бактерии, на кои што ќе биде изложено и понатаму од која ќе си оди дома, од која ќе се испушти од болница. Секако нема контрола какви бактерии ги има дома, туку едноставно бебето го пуштаме дома и оно живее во таа или нормална фамилиарна средина и во нормална таква. Придобивките се очигледно повеќе кратни. А што е со кенгурирањето кај поголемите бебиња на 2 месеца, на 3, на 4? Некои родители долго време ги носат во слинг, во марами. Го препорачувате ли тоа? Генерално се смета дека овие, да речеме, предвреме родени бебиња може да се кенгурираат и треба некогаш до 3 месеци корегирана возраст. Тоа значи корегирана возраст? Тоа значи од моментот кога бебето требало да се роди, ако е терминско. Добре. Да речеме, ако на жената и бил термин, да речеме, 1. август, а се породило за жал или порано во јуни или во јули, всушност 1. август е нулта возраст корегирана, кога реално бебето е зрело како терминско бебе. Так. И се смета дека од тука натаму, значи од тој момент кога е термин, од тој момент уште 3 месеци може да се кенгурира предвреме родено бебе. Носењето на бебињата во слинг, значи има некои култури на пример во Африка кои што секогаш мајките ги носат така бебињата и тие бебиња се и добро нормално напредуваат и многу често цицаат, значи тотално нема контрола на доењето, заради тоа што бебето е цело време блиску до градите на мајката, така да тоа тој контакт секогаш се смета дека е пожелен и посакуван и нема некаков аргумент против тоа, значи така да сосема е нормално и не е проблем. Дали предвремено родените бебиња може да цицаат? Да, ова е многу интересно прашање и драго ми е што го поставивте и што ќе може да го спомнеме. Значи, предвреме родените бебиња кои ќе се родат не можат воопшто да се хранат. Најпрво тие примаат тоа што го кажаме парентерална исхрана преку вена, меѓутоа понатаму, значи во тие следни неколку дена, многу е важно да се започне ентерална исхрана, односно помалку да се дава млеко со цел да се види како ќе се, нели како ќе бебето како ќе го толерира тоа и каков е развојот на дигестивниот тракт. Во однос на доењето, негдека отприлика до 34-35 недела, бебето има некоординација, односно не може неговата незрелост не му дозволува да цица непречено, затоа што цицањето е всушност координација на дишењето, на голтањето и на тоа движење на цицање кое што го прави бебето со устата и со јазикот. И тие меѓусебно се некоординирани процеси, бебето ги прави, ама не може да се синхронизираат за да оди тоа како еден нели подолг непречен процес. И токму поради тоа, дел од исхраната во овие недели, значи како што бебето расте и созрева, дел од исхраната е со сонда, така наречена, со рогастрична сонда или назогастрична, каде што со цревце директно се внесува млекото во желудникот. Е сега, пошто разговараме за родителите, нели, нивната улога, интересно е што многу често таму каде што има посета и каде што родителите кенгурираат, дури и хранењето може да го прави мајката на бебето, значи и хранењето преку сонда, полека, нежно, значи мајката всушност го храни своето бебе и таа врска
нели на поврзување, на запознавање на своето бебе, меѓу другото се манифестира и преку хранењето. Е сега, како што детето созрева и како што расте, се повеќе поголем дел од оброкот доаѓа преку пиење, нели преку цицање, а се помал дел преку сонда, за да после одредена недела, како што кажавме, веќе бебето може да цица и може да ги координира тие движења и тогаш веќе се префрла целосно на доење. Предходно, значи пред да почне нормално да цица, исхраната може да биде или мајчино млеко од мајката доколку има, или донирано мајчино млеко кое што се добива од банка за мајчино млеко, кое што за жал ние се уште ја немаме. Да, меѓутоа искрено мојата желба и тенденција е да полека по полека го ставаме и тоа прашање на нели на маса пред јавноста, да, на дневен промени, ред так. И да се да и да се спроведе и тоа. Затоа што самите успеси, големи успеси кои што ги има одделот за неонатална интензивна нега на гинекологија, на клиниката, успехот наметнува потреба веќе за да, нели, и тоа полека по полека и тоа прашање се дискутира. Така да, и третата опција е всушност специјално адаптирано млеко, значи адаптирана млечна формула, меѓутоа која што е зајакната и која што е специјална за предвреме родени бебиња. Значи, тие се три опции пред да почне бебето да цица од мајката. Доктора, ги потикнувате ли мајките кои што се породиле предвремено да почнат да се измолзуваат? Да издојуваат млеко? Да, да. За среќа, веќе во денешно време скоро сите прашуваат, значи и се интересираат за тоа и прашуваат дали да се измолзуваме и што ќе значи тоа, значи, за бебето. Свесноста за ова прашање е подкрената, расте кај нас. Па јас искрено се надевам. Факт е дека расте свесноста. Дел на тоа придонесуваат и нели медиумите, интернет, отвореноста према нели према странските влијанија. Меѓутоа исто така и нашата работа како Лулка, јас се радувам што веќе 12 години Лулка работи и на промоција на доењето и на поддршка за доење, на тие месечни едукации што ги правиме. Значи, еден дел од тие се за доење. Сега веќе се посетени од стотина трудници од цела Македонија кои што се спремаат нели за породување и за доење. Така да кога ќе прашаат родителите на предвреме родено бебе, секако дека им кажуваме дека е добро да се измолзуваат и добро е да одржуваат лактација. Голем дел од нив млекото го складираат и го замрзнуваат во посебни кеси кои што се достапни, значи се измолзуваат со пумпа, го замрзнуваат во кеси и после доаѓањето на бебето дома, значи исхраната е комбинирана од млекото кое што предходно го имаат, значи го одмрзнуваат и го даваат тоа и од тоа што го создаваат самите како форма на доење. А може ли да се издојат и тоа млеко да го однесат на оделот за интензивна нега на гаките, му се даде млекото на бебето? Значи тоа беше пракса пред ковидот и одлично функционираше и мислам дека имаше многу добри резултати и по самата виталност и здравје на бебињата. Меѓутоа со ковидот и со забраната за посета во болница, за жал тоа прекина. И сега се надевам дека у скоро време и тоа заедно со посетите дека и тоа ќе започне, затоа што многу е значајно мајчиното млеко и би требало да може да се донесе. Имаше иницијатива за отварање соби за издојување во рамки на самата клиника пред некоја година, се надевам дека има, тоа ќе тоа функционираше, тоа функционираше, да доаѓа мајките скоро секој ден, значи некој доаѓа секој ден, си имаше листа со закажување, доаѓа секој ден и секој ден остава по одредена количина на млеко кое што ќе измолзат таму. Сите тие, да речеме, такви, да речеме, ситни недоразбирања или недоречености се решаваат со една банка за мајчино млеко, заради тоа што во тој случај млекото е сигурно, значи нема никакви, да речеме, ризици, не мора мајките што се од друг град, да речеме, што живеат подалеку, нели од Гевгелија, од Битола, од Струмица, што не можат да доаѓаат, всушност и тие бебиња ќе бидат и на тие родители што не можат да доаѓаат редовно, ќе бидат децата колку што е можна или подобро. Што значи банка на мајчино млеко? Дали секоја доилка што има хиперлактација може да издои и своето млеко тогаш во тој случај кога би имало банка за мајчино млеко да го донира? Да, апсолутно. Значи донирањето на мајчиното млеко е отворено, се прават само некои минорни тестови, инфективни во однос на некои заразни болести кои што не треба да ги има мајката и млекото после се собира сукцесивно како што мајките го даваат. Постојат три категории на донори.
на мајчино млеко, а тоа се жени кои што имаат терминско бебе и кои што имаат сголемена лактација, кои што создаваат повеќе, тоа е првата категорија. Втората категорија на донори се прематурни родители, вака што имаат прематурно бебе, дел даваат за нив, а останатото се дава во банката за мајчино млеко. И третата категорија на донори се оние за жал на кои што бебето им починало и кои што ја одржуваат лактацијата, сакајки на некој начин споменот за своето бебе да го одржат преку тоа што ќе даваат мајчино млеко за другите прематурни бебиња. Така да тоа е на некој начин и многу хумано и е слично како дарувањето на крв. Значи секој што може да даде за да на некој начин спаси живот или за да обезбеди подобар развој на прематурните бебиња. Така, бидејќи мајчиното млеко е многу значено и од имунолошки аспекти, ве сосема накратко што се содржи, ако може во 3-4 реченици да ни појасните. Значи мајчиното млеко е природна идеална храна за конкретно тоа бебе. Значи за бебето на таа мајка нели кое што го дава, затоа што составот се менува од ден во ден, од недела во недела, од месец во месец како што расте бебето. Најважно е значи тоа што е имунолошката функција, затоа што утврдено е дека во мајчиното млеко има значи многу активни материи кои што спречуваат раст на бактериите, кои што му помагаат на бебето да се одбрани и го обложуваат на некој начин дигестивниот тракт, значи цревата на бебето, и го подпомогнуваат развојот на неговиот имунитет. Дури во мајчиното млеко има и живи клетки кои што од мајката всушност се населуваат во цревата и во тој имунолошки систем на бебето и го подпомагаат развојот. Така да, навистина е уникатно и навистина многу значи мајчиното млеко за развојот на бебињата на многу нивоа, значи на повеќе, од повеќе аспекти. Докторе, оние кои што се заинтересирани да проследат некој, односно да се вклучат на бесплатните работилници на Лулка, како може да се информираат? Кој месец, во кој термин, што ќе се одржи, бидејќи имате бројни работилници за доење, за трудници, за предвремено породени жени. Доволно е да не следат на Facebook или на Instagram, значи организацијата има активни профили на Facebook и на Instagram. Нормално и вака преку медиумите се трудиме колку што може да информираме. Меѓутоа, таму се објавуваат сите активности кои што ги имаме, сите работилници, нели, како што доаѓаат месец за месец. Така да мислам дека уште од самото зачнување, уште од самото подготовка за бременост, убаво е да ја следат Лулка тие што се, нели, млади луѓе кои што планираат бременост, кои што се трудници, заради тоа што навистина има многу активности и многу информации кои што може да им користат. И голема веќе заедница која што се шири и која што исто така и меѓу себе си помага. Ми посакувам многу успех со овој хуман проект, бидејќи е навистина корисен за семејствата и за начинот на кој што ги гледаме децата, ги се грижиме за нив и ги негуваме. На крајот од денешната емисија само да ги потсетам гледачите дека на нашата страница на Facebook двајца гледачи ќе добијат од оние саатчиња за мерење температура, ќе доделиме едно саатче и еден елек кој што е наменет за кенгурирање, како појас за кенгурирање. Так. Значи влежете на нашата страница на Facebook Телма амбуланта _0m+ на телевизија Телма. Доктор Алка Рили, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас за поканата. Почитувани, ова беше се во денешното издание на магазинот за родителство 0+ месеци. Се гледаме повторно следниот понеделник. До гледање.